Како го оценувате политичкиот процес во Македонија во контекст на имплементација на договорот од Пржина? Па, имплементација на договорот од Пржина оди еднакво тешко како и било кој друг, било која друга точка која што се спроведува со волја на најголемите политички партии. Тоа е слика на тој така наречен политички диалог во Македонија. И фактот дека нашиот политички систем и воопшто процесот не може да тече без сериозно меѓународно посредништво на дневно ниво. Токму тоа и се очекуваше кога се постигна договорот. Впрочем и да немаше потреба, да не беше така, немаше да има потреба од склучување на таков договор. За жал, голем дел од јавноста очекуваше тоа се да оди побрзо и погладко, но имаше дел кој што очекуваше и воопшто да не се случи. Така што мислам дека треба да сме реалисти, да кажеме дека не тече идеално. Заклучувањата и доцењата се сериозни, но исто така тоа представува дел од политичката борба и за очекување дека ќе биде до крај неизвестно дали ќе се спроведе секако што треба. Но Пржино е некојков инструмент за излегување на Македонија од политичката криза и така треба да се гледа на тоа. И спасување од судери и од жртви кои што се надзираа во текот на пролета и летото. И мислам дека би требало тој договор да го донесе патеката до фер и демократски избори, кои што би требале да бидат разрешница на политичката криза и нормализација на Македонија. Кои се најсериозните прекршувања на договорот од Пржина според вас? Па најсериозното прекршување е фактот дека сите рокови се пробија. Прво, практично освен враќањето на опозицијата во парламентот на 1 септември и изгласувањето на специјалната јавна обвинителка на 15 септември, сите други рокови беа пробиени. И тоа во сам почеток на некој начин го подкопува кредибилитетот на овој договор и става под прашање дали тој воопшто ќе се спроведе и дали на 24 април, бидејќи само тој рок, очигледно е цврсти на него се држат и политичките актери, но и меѓународната заедница. Прашање е дали тогаш ќе има услови за фери демократски избори. И тука е најголемиот проблем. Инаку, прекршувањата се бројни. Од тип кочење на тимот на специјалната јавна обвинителка, што стана една цела политичка драма и го доведе целиот договор под прашање, па до сегашните преговори за медиумскиот пакет на закони, кој што исто така нема лесно да се реши. Евентуално очекуваме и онаа парламентарна контрола на владата во врска со прислушкувањето да оди тешко. Бидејќи тоа се трите точки, еве ако треба да избереме, специјалната јавна обвинителка, медиумскиот пакет на закони и парламентарната контрола на тајните служби. Али како е можно да се создадат услови за слободни фери демократски избори во април 2016 година? Па тие веќе се создаваат. Она што е клучно е да се прочисти избирачкиот список и да имаме сигурно учество и на опозицијата, но и на граѓанските организации во спроведувањето на изборите. Затоа што, вака како што е сега, јасна дека нема политичка волја кај партиите на власт да има слободни демократски избори. Прашањето е колку нивниот маневарски простор ќе биде ограничен до тогаш. Тука е улогата на оние министри кои што се предложени од опозицијата, значи токму тоа беше целта на таа транзицијска влада. И тука е улогата на граѓанските организации и на граѓаните. Значи, мислам дека клучната улога ќе имаат граѓанските организации, кои што ќе треба да ги активираат граѓаните, повеќе да се заинтересираат за своето бирачко право, да покажат поголемо достоинство и на крајот на краиштата да учествуваат демократски во изборите. Бидејќи, мислам, секој граѓанин треба да биде свесен дека доколку овие избори не успеат, или пак на некој начин бидат изманипулирани и доведени под прашање, тоа повторно ќе наврати во една политичка криза со неизвесен исход, не од февруари оваа година, туку во многу подлабока криза од онаа што ја посведочивме годинава.